Приказната на мајката. Единствена работа што ми е жал, што јас поминував време на работа, поминував време по врати, кои кога ми се отвара, кога ми се затвара, а јас немав време да бидам дома со децата. За незе беа тие лошите чичковци, што не дозволуваат да се лекува. И секогаш кога ќе ги видеше, ги вперуваше со прст на телевизија и викаше: „Е, овој чичко не ми дава да се лекувам. Овој е лошиот чичко.“ А зашто кога јас барав помош, никој не ј помогна? Тоа е многу големо прашање кое мене ден денеска ме мачи. И вистината за смртта на малата Тамара. Мамичко, ме боли грбот, се масираме. Ме гушна, ме баци и само ми рече: „Мамичко, немој да плачеш за мене.“ Се заврта и заспа. Утрото кога стана, Тамара имаше пена на устата и веќе не дишеше. Го осудувам. Колку да ми е тешко, тој ми е татко. Но го осудувам. Тоа не е начин на правење на работите, не е начин на одлука, не е начин на правда.